Годините, како во галоп, брзо минуваат. Ах, колку е кратка таа нишка меѓу животот и смртта. Едвај уживаме во зората и нејзината роса утринска, а вечерта веќе стасала и веќе другиот ден започнал и брзо минува. Да, ќе дојде моментот кога ќе дојдеме до сетнината на прошетката заедничка, низ овај живот земен, заедно подготвени за наредниот, вечниот. Светлата сите еден ден ќе згаснат, а ние двајца ќе бидеме зраците сончеви на новото утре. Овој живот е безвредно да се помине во страв, лишен од присуството пречесно твое. Секој момент со тебе е инспиративен. Скровиште од изобилство благодати духовни. Тажно е да се дозволи и најмала прифатливост за тешки разделби, зашто премногу е тенка чизијата животна, да не бидеме заедно среќни, вечно со насмевки на лицето, мирни во срцето, спокојни во душата. Овоплотен во утробата твоја, го мирисам ливантото од маслата етерични, од градината рајска. Пием од фонтана со вода света, што тече непресушно, облагородувајќи ме со вечна божествена љубов. Трепкаш како светулка во ноќта темна, бесшумно и невино, но најсјајно и најјасно од сите. Свесна дека деновите заедно ни се создадени за восхит, да го пресликаме животот во поезија заедничка, во стих поетски на лист бел хартија.